Најважното дејствие кое е предавање на изборниот материјал од изборните општински комисии до избирачките одбори, кое е многу чувствително и мора да се спроведе, инаку ќе предизвика одговорност за општинските изборни комисии. Така што сметам дека со денот на изборите веќе доаѓаме до најважните дејствија, а сите други дејствија од раковникот до сега ги спроведовме и останува да се спроведе вториот круг. Па за диаспората имаме само за председателски, нели, бидејќи се пријавија по над 10 избирачи во пола, да кажеме, можеби не е пола, можеби е помалку. Меѓутоа немаше доволно пријави, околу 2400 и нешто гласачи, така што тоа е све организирано, тој материјал веќе е испечатен, затоа не може прецизна бројка да се каже на личињата, бидејќи тој веќе е однесен, затоа што тие од денеска патуваат.